Општина Кочани на 24 март 2014 година во 12 часот во салата за состаноци во Општина Кочани по пат на ждребување ќе го определи распоредот за истакнување на изборните плакати без надоместок во функција на организаторите на изборната кампања кои учествуваат на претседателските избори 2014 година, на места определени со одлука на Советот на Општина Кочани. За да можат да учествуваат на ждребувањето покрај потврдените листи, потребно е организаторите на изборните кампањи до градоначалникот на Општина Кочани да поднесат барање за користење на местата за истакнување на изборни плакати, најдоцна до 23 март 2014 година до 10 часот. Инаку, предизборната кампања за претстојните претседателски избори започнува на 24 март, кога партиите и коалициите ќе ги започнат своите активности околу промовирање на кандидатите за претседател на државата во наредниот петгодишен мандатен период. Кампањата ќе трае до 10 април, до 24 часот, кога започнува 48-часовниот предизборен молк, по што следува првиот круг од гласањето на 13 април.